на спортот, љубители на кошарката, поздрав од спортска битола, од спортската сала Борочулевски, Митар Мираковски. Натпреварот го водат судиите Игор Митровски Битолчани, но ќе решава меѓусебниот скор кој што во овој момент е во полза на Битолчани, кои славеа со 105-81. Калахан ја организира играта заедно со Стајч Кесар. Добро движење на српскиот центар. Поенина Аска. Тортон. Одличен влез. Четврти негов поен. Работички одлично започна. Води со 4-8. Михајловски, чиста позиција. Поени од табла. Доби и прекрасна асистенција од својот играч Кесар. Прекратко бие од линијата. Контра на Битолчани. Стајич. Положување од табла. 8-8. Многу непрецизен убит на Пиц. Кесар. Нова перфектна контра. Нова непрецизност од лесна позиција. Нова контра на Битолчани. Стајич. Поени од табла. Михајловски на Торнтон. Не успеа да погоди Младенович. Но еве погодува Рајнер Торнтон. Во плейофот постоја шанси двете екипи да се соочат и во купот, а во меѓувреме Калахан. Малешевич. Чиста позиција, тројка на Малешевич. Кај гостите. Пиц. Неуспешен обид на Ефремовски. Од вториот обид погодува Иван Аска. Позиција на американецот Дамир Пиц. Стајич. Чиста позиција за Калахан. Тројка на Калахан, втора негова тројка. Аска помогна овој обид на Пиц да заврши со поени. 20 позиција, но прекратко бие Мирко Мулалич. Вилијамс. Изворедна асистенција на Трајковски. Поени на Николич. Има и лична грешка од Мулалич. Умокно. Лошо изфрлена тројка од Ефремовски, но од отпадок поени на Аска. Алишевич. Тројка на Бојан Трајковски. Трета тројка на Пелистер. Максимални плюс 12. Игра извореден надпревар. Торнтон чиста позиција. Имаат своји опции и шанс. Се врати Стајич, одигра и за Зениколич. По меѓувреме изворедна соло акција на Иван Аска. Калахан, чиста позиција. Му побегна на Бошалевски, лесни поени. Ваголот е Калахан. Втора тројка на Калахан. Осми него поен. Тајмаут, работнички. За брзо време, нова серија на кошакарите на Пелистер. Калахан. Николич. Стајич. Четврта тројка на Пелистер. Максимална предност. Стајич. Не успеа да пресече Пиц. Малешевич. Магичен поен на Малешевич. Нашата елитна категорија. Ефремовски. Полуконтра на работнички. Пиц од второбит. Прв ке игра против Навико ФМП Академија. Сите останати дилеми остануваат до завршувањето на заостанатите надпревари. Тројка на Никола Малешевич продолжува битолското шоу во Борочурлевски. Тортон. Не, тоа е Аска, простете. Одлично движење на Аска, поени од табла сирената. Сега работнички одигра добра одбрана. Аска. Ефремовски, чиста позиција. Тројка на Ефремовски, серија од 5-0 на работнички и веднаш тајм-аут. Домашната екипа. Сега Калахан го продолжува шоуто. Киот Кесар кој што добро го затвори кошот. Пелистер игра евидентно подобар одбрана од работнички. Тука лежи едно од причините за двоцифрената предност. Стајич, изворедно движење. Веројатно имаше лисна грешка. Деветката на работнички. Вилијамс, Стајич. Вилијамс. Додавање. Малешевич. Предноста прв пат преку 20. Битолчани, но кошарката е непредвидлив спорт и ниту еден натпревар не наликува на предходниот. Така ни следи куп, ни следи плейоф. Трајковски.
Nema lična greška според судиите. Владенович, Пиц, чиста позиција. Пиц поентирао табла. Мини-серија од 4-0 на работнички. Малишевич, Кесар, Трајковски. Фантастична, брза комбинација. 7 поени. Пиц. Тројка на Пиц. Просите поени за работнички. Стајич. Со тројка воздраке и плеймейкерот на Пелистер. Пиц солира. Аска. Одлична игра во одбрана. Стајич. Говара Вилијамс. Нема лична грешка според судиите. Збрка на кошарка помеѓу два. Обрача. Николич. Чиста позиција. Тројка на Николич. Претера сега Стајич. Им направи контранапад на гостите. Тонтон. Лесни поени. 19-ти поен за најефикасниот во составот на работнички. 70-51. И во плейофот ќе биде еден од фаворитите дури и за финале. Мулалич. Одличен слалом на деветката на работнички. Серија 6-0 на работнички. Стајич. Чиста позиција. Тројка на Стајич. Добра игра Вилијамс во одбрана. Кесар. Вилијамс. Фантастична контра на Пелистерци. Поени на Вилијамс. На серијата 6-0 на работнички. Пелистер возрака со 5-0. 75-55. И Црн Дрим Мазатоскопи аеродром. Тројка на Мулалич, петти негов поен. Вилијамс. Стајич. Симултанка на Стајич. Е за Стајич. Одлична контра, Мулалич е сам, заборавен. Него нов напад. Пиц. Одличен потек на Дамир Пиц. Малишевич. Трајковски. Поени на Трајковски против многу понискиот Мулалич. Седми поен на капитенот на Пелистер. 81-64. Сега Ефремовски оставен сам. Помалку говорна и дисциплинирана игра, бидејќи на преварот не е готов. Малишевич. Трајковски. Деветти поен на Бојан Трајковски. Пиц. Мулалич. Долго време беше на купата Калахан. Одлично блокира Мулалич. Калахан од вториот обид. Не успева ни Малешевич. Кесар од табла. Поени за Пелистер. Пиц. Младенович. Тројка на плеймейкерот на работнички. Пелистер во српскиот центар доби големо засилување во последните денови од природниот рок. Сега Торнтон се избори против Малешевич. Малешевич се поправи за предходно некоректно додавање. Стајич, саме во аголот. Калахан, тројка на Калахан. 92-74, 12-ти поен на американецот. Кесар. Поправа Малешевич. Тортон. Благодарам за вниманието и спортски поздрав.